Агенцијата за потекнување на развојот во земјоделството, работна единица во Кочани, годинава оствари плодна и мощна успешна работа и пред се соработка со земјоделците во информирањето и искористувањето на ИПАРД програмите, како и програмите за рурален развој. Ова година навистина имаше голем одзив од земјоделците при аплицирањето на овие две програми, така што некаде вкупно оваа година беа поднесени околу 54 барања по програмата за рурален развој на огласот што излезе ова година, и на двата огласа за ИПАРД беа поднесени некаде околу 12 барања по програмата ИПАРД. Тоа можам да кажам е голем одзив споредувајќи со минатите години, каде што имавме многу малку барања на овие програми. Ваквиот голем успех на земјоделците се должи пред се на работата на терен од страна на стручните лица од агенцијата во Кочани, како информираноста и одржувањето на трибини. Контактирајќи со земјоделците, бидејќи ние ги следиме од самиот момент на аплицирање, во текот на аплицирањето, кога треба да дополнат некои документи, и до самата исплата ги контактираме, и можам да кажам дека голем процент од тие изготвени програми се одобрени, можеби некаде од 60 до 70% се одобрени. Оние кои што не се одобрени, веројатно тоа зависи од самиот фонд на пари, колку има во фондот за исплата на тие. Тоа не значи дека тие не се комплетни и не се исправни документите, но сепак, бидејќи фондот е толкав, по некои критериуми се одлучило тие да бидат прифатени. Захариев на денешната пресконференција информираше и за новата владина мерка за зголемување на субвенциите во областа на оризопроизводството. Мерка која ја најави премиерот Никола Груевски при неодамнешната посета на Кочани и предавањето во употреба на турската компанија за откуп и преработка на оризова арпа Левиди Агро.